Утре на 21 јануари започнува второто полугодие за околу 270.000 ученици во основните и средните училишта ширум Македонија. Во средните училишта наставата ја посетуваат околу 81.000 ученици. И оваа учебна година матурантите ќе полагаат по стариот концепт. Измените на Законот за средно образование се одложени за следната учебна година, иако првично беше најавено дека конечниот концепт ќе биде дефиниран со стартот на новата учебна година. Што се однесува пак до екстерното тестирање на учениците, кон крајот на месец декември на интернет беше објавен базенот со прашања кој што содржи повеќе од 85.000 прашања. Базата е обновена за 20% нови прашања. 8 јануари беше последниот ден кога јавноста имаше можност да поднесе жалби и предлози во врска со прашањата кои моментално се во системот на Министерството. Екстерното за учениците од завршните години ќе се реализира од 25 до 29 јануари. Матурантите ќе бидат тестирани по два предмета, а три дена пред полагањето ќе бидат известени од училиштата по кој предмет ќе бидат тестирани. Тестот ќе содржи 30 прашања. Учениците од четврто одделение до трета година средно пак ќе полагаат кон крајот на учебната година.